нови, вклучително и човековите права, за които разговараме днеска, го доживувате ли ова како предизвик во кој може би би помогнале да се решат некои состојби? Несомнено, челната позиција на извршната власт е предизвик и можност. Да. Меѓутоа, периодот за кој станува збор не дава многу простор за да може битно да се влијае до толку повеќе, што тој период владата би била во некој технички капацитет, бидејќи по распишување на изборите, се сметат дека владата е во оставка. Предпоставувам во тој случај повеќе ви значи символиката. Апсолутно, значи се работи за прекршување на некој табуа дека премиер или клучните раководни функции во Република Северна Македонија се резервирани само за една етничка заедница. Тоа би значило значи надминување на таквите бариери и создавање на амбиент во кој квалитетот, изборните резултати и визијата за еднината на земјата ќе бидат одлучувачки, а не припадност.